Годинава ќе се потрошат 568 милиони евра на капитални инвестиции. Според новото прекројување на буџетот, најголемиот дел од нив ќе бидат наменети за изградба на патната инфраструктура, како и за обнова на железницата, болниците, но и за 256 километри гасоводен систем. Според економистите, постојано се зголемува сумата, а со тоа му се помага и на стопанството. По години, ако сега се инвестираат над половина милиарда евра во 2006 година, нивната вредност изнесувала само 156 милиони. Во просек по 100 милиони евра се зголемувал делот кај капиталните расходи до 2008 година, за во 2014 да изнесуваат 441 милион. Лани пак за прв пат потрошени биле 550 милиони евра. Со ребалансот не напуштаме ниту еден првично проектиран проект. Она што го правиме е промена на динамиката на трошењето на средствата согласно на објективните услови и согласно на расположливите средства кои што ги имаме во буџетот на Република Македонија. Со предвидените средства под полна пареа се градат трите автопати Демиркапија, Смоквица, Кичево, Охрид и Миладиновци, Штип. Започнати се активности и на останатите делници, а се инвестира и во магистрални и регионални патишта. Само во патната инфраструктура ангажирани 1200 работници со над 550 градежни машини. Се набавуваат нови возови, се реконструира пругата, а се градат и нови делници. Комплетно се реконструираат и станиците, пошто драстично ќе се подобрат условите во сообраќајот. Компаниите и граѓаните ќе го добијат и долго очекуваниот ефтин енергенс. Во ребалансот доставен до собранието стои дека средствата за изградба на националниот гасоводен систем се зголемени. Годинава се очекува да биде изграден систем во должина од 265 километри. Земјоделството во минатото било на маргините со минимален износ предвиден во буџетот. Покрај субвенциите кои ги добиваат фармерите, за годинава предвидени се инвестиции во системот за наводнување до Швардар, како и за хидросистемот Лисичи и Злетовица. Пред 10 години во буџетот била изоставена ставката здравство, бидејќи за инвестиции не биле предвидени ниту денар, додека годинава се реализираат неколку крупни инвестиции, меѓу кои клиничкиот центар во Скопје и Штип, болницата во Кичево и Тетово. Средства се предвидени и за 5 центарот, а ќе се реконструираат и 20 здравствени установи. Слична е и состојбата со образованието, при што голем дел од капиталните инвестиции ќе се насочат кон изградба и реконструкција на основни и средни училишта, спортски стали и терени.